Почитувани, добар ден. Во програмата Радио што се гледа, денеска презентираме дел од можностите и се она што може како презентација да се истакне за Средното општинско училиште Орде Чопела Прилеп. На располагање се многу сектори со 11 профили, значи 5 сектори со 11 профили, кои ќе им бидат достапни на 9 одделенците при уписите кои што започнуваат од 20 јуни. Со нас тука во студиото се тројца професори и две ученички кои што работат и учат во ова Средно општинско училиште Орде Чопела Прилеп, но со нив ќе разговараме за се она што нуди училиштето, можностите во однос на едукативната настава, теоретскиот дел, практичната настава, можностите околу сместувањето на учениците кои што не се од Прилеп и, како што реков, но и за во наставните активности исто така многу е важно, за сите оние награди и учество во одреден меѓународни надпревари, значи останува многу што да се говори, затоа на почетокот само ќе ги најавам моите гости, а тоа се Билјана Апостоловска, професорка по хемија, Игор Галовски, професор по ветерина, Зорица Узуновска, професор во геодетската струка и двете ученички, Јована Божиновска, ученичка во прва година, техничар за очна оптика, Андреја Гагалеска, ученичка во трета година, медицинско-лабораториски санитарен техничар. Мило ми е што сте тука со нас и вие верувам дека се радувате на тоа што сте и редовни гости, заради тоа што навистина е добро да им се пренесе се она што можете вие како искуство да го пренесете за девет одделенците кои што може би се уште се двоумат што да изберат во однос на големиот избор на средни училишта во Прилепно и пошироко во Македонија. Рековме 5 сектори со 11 профили. Да започнеме од она што информативно можеме да им го кажеме на родителите и на учениците кои што веќе од 20 јуни настапуваат со документи за да можат да се запишат во средните општински училишта. Повелете. Добар ден и од мене. Благодарност до Радио Пила за можноста да се промовираме и да им го олесниме изборот на учениците и на родителите на 9 одделенците. Денес им е последен учебен ден како 9 одделенци во основното образование и од 20-ти панатаму ги чекаме со широко отворени врати да дојдат во нашето училиште и да не посетат. Како што ме најавивте, јас сум професор по хемија и стручни предмети. Предавам во скоро сите профили во училиштето. Сега на почетокот би сакала да зборувам за секторот хемија и технологија. Во овој сектор училиштето нуди три различни профили од 4 годишно образование и еден профил од 3 годишно образование. Во 4 годишно образование ги имаме профилите кои се во тесна врска со хемијата и технологијата, а тоа се прехранбен техничар, хемиско-лабораториски техничар и техничар за животна средина. Во рамките на овие три профили би сакала да нагласам дека прехранбен техничар е всушност дуална паралелка. Што значи тоа дуална? Тоа значи дека учениците се со зголемен обем на практична обука. Таа практична обука, бидејќи станува збор за сектор во кој не можеме да обстоиме, бидејќи сме живи существа и мора да внимаваме на храната, прехранбен техничар е сектор, односно профил, кој нуди работа и овозможува учениците да ги научат основните прехранбени навики кои треба да ги применуваме сите, со акцент на производството, но и на контролата на храната воопшто. Прехранбен техничар е дуална паралелка, а во дуалните паралелки имаме соработка со различни компании. Од овој сектор, пред се компаниите од нашето обкружување, односно локалниот пазар, а тоа се компанијата Донија, Антомос фурна, Стара фурна,
понатаму во рамките на прехранбен техничар и во рамките на месопреработувач, како профил со 3-годишно образование, имаме соработка со 2 компании од месната индустрија, а тоа се Серта Компани и Кутер. Како што кажав, основната дејност е прехранбениот техничар, она што тие можат и за што се едуцираат, е директно вклучување на пазарот на трудот во рамките на прехранбената индустрија. Она што е вредно да се напомене во тој дел е дека вие имате и собствена пекара, значи имате услови за изведување на барем тие основни практични работи кои што учениците треба да ги научат, но исто така и произведувате многу убави пецива. Точно така, значи она основата што ја имаме, низ теоријата, се надоградува во нашата реална училишна компанија Детелинка, која е мини пекара од помал размер. Она што тука би го научиле како основа, понатаму го практицираат низ фирмите со кои имаме соработка на едно малку повисоко ниво, така да тоа и то како им е добре дојдено на нашите ученици. Во рамките на овој сектор имаме уште 2 профили, а тоа се хемиски лабораториски техничар и техничар за животна средина. Овие 2 профили, всушност, самиот назив, сигурно слушателите ќе ги наведе дека кај хемиски лабораториски техничар ги подготвуваме учениците да влезат на пазарот на трудот во лабораториите каде што се испитуваат и каде што се врши контрола на производите. Значи, едноставно кажано, нивното работно место би им бил лаборант-аналитичар во било која лабораторија, затоа што учениците, покрај тоа што се обучуваат, односно низ теоретските предмети, ги стекнуваат и вештини во рамките на училишните лаборатории, кои ги има во училиштето 3 на број, за овој сектор и заедно со нормално секторот за од здравство и социјална заштита, за кој ќе зборувам малку подоцна, треба да нагласиме дека можат да се вклучат во пазарот на трудот за било кој производ. Дали тоа е од прехранбената индустрија, дали од хемиската индустрија. Секаде таму каде што има лабораторија во кои се испитуваат некакви свойства на производите, полупроизводите или суровините, тука им е работното место на хемиско-лабораториски техничар. И на крајот, со 3-годишно образование, како профил, го нудиме пекар и месопреработувач. Може би вака звучи различно, но станува збор за една дуална паралелка, во која, како што кажавме, покрај прехранбените техничари и пекарите, занаетот го печат и го точат во училишната компанија. Тука е и она што особено е набарање на пазарот на трудот, посебно на компаниите од секторот за месопреработка, а тоа е 3-годишно образование за месопреработувач, каде што компаниите, едноставно кажано, им нудат вработување со самото завршување на учебната година на учениците. Тоа е она што накратко би го кажале за овој сектор, хемија и технологија. Училиштето располага, што е она што се карактеризира, она што е заедничко за сите стручни училишта и за стручното образование воопшто е, што теоријата е проткаена со настава, практична настава и вежби. Така да сите ученици, посебно 9 одделенците, многу полесно ги совладуваат предметите кои се поврзани со практична работа, дури и они општо образовни предмети, еве јас сум хемичар, па можам да кажам за хемијата, многу полесно течат работите ако имаме можности се она што теоретски во прва година го работат на час по теорија, истото да го практицираат и да го вежбаат во лабораторија. Од почеток, сите наши ученици, независно од кој сектор се, каде што учат хемија, имаат можност да ги користат училишните лаборатории за запознавање и
поблиска средба со експериментите и задоволување на нивните истражувачки афинитети, како понатаму кои може би се изградиле во интерес кон една професија. Значи тоа е еден од секторите. Така. Што можеме да кажеме за овој сектор, прехранбениот, јас би рекла, сектор, кој што нуди многу можности, рековме, многу струки, но исто така, колку тие занимања се барани на пазарот на трудот, со оглед на тоа што, ако не друго, барем профилот на пекар, навистина е многу баран во Прилеп, но и пошироко низ Македонија, а и во странство, бидејќи нашите пекари на крајот на краиштата се барани низ Европа, со оглед на тоа што знаеме како треба со тесто, знаеме што треба во однос на пецивата, на обработка и така натаму. Точно така. Значи, пекарот, па и прехранбениот техничар, многу е сега актуелно миграцијата на луѓето надвор од нашите граници. Треба да им кажеме на учениците, а и на родителите, дека стручното образование нуди можности за квалификација. Таа квалификација да биде вреднувана како кај нас, така и надвор од нашите граници. Затоа што еве да земиме еден хемиско-лабораториски техничар, аналитичар. Лабораторијата е лабораторија, независно дали таа е стационирана тука на локално ниво во Прилеп, во нашата држава или надвор. Своите капацитети како ученик кој ги изградил со изградување на вештини и компетенции, сигурно дека би биле вреднувани и надвор од нашите граници. Е сега, тука може би е да го збор два да спомнам и за техничарот за животна средина како едно занимање на кое се гледа занимање на еднината, бидејќи знаеме во каква ситуација и кон која насока се движиме во однос на тоа што се случува со планетата Земја и колку треба да внимаваме да го развиваме, да ја развиваме свесноста за тоа каде сме, на кое место, каде ни е местото и како треба да бидеме вклучени во рамките на пошироката заедница. Во овој сегмент би сакала да кажам дека техничар за животна средина, покрај тоа што има, како што е заедничко со останатите два профили од оваа струка, има предвидено и теренски работи по, ајде да не речам, по ливади, по планини и така натаму, врз основа на предметите кои ги изучуваат. Се она што ги интересира учениците, а што во ова кратко време не можеме, бидејќи сме ограничени со време, би можеле слободно да се обратат кај нас во училиштето или да се информираат во рамките на медиумите кои ги имаме, а тоа е страницата на училиштето, понатаму Facebook профилите, Instagram профилите и оно што им е блиско на младите за како достапна информација. Јас предлагам бидејќи е сродно да преминеме на земјоделско-ветеринарната струка, која што, еве, според оно што го имате вие планирано како училиште, дава простор за упис на 84 ученици. Но, ајде по-конкретно, земјоделско-ветеринарна струка. Што значи тоа, кои се профили, се тука уфатени, каков е интересот од страна на учениците, бидејќи, сепак, Пелагонија е подрачје каде што земјоделието се развива, младите се надевам дека имаат интерес да можат да ги спроведуваат тие модерни техники и технологии во таа област. Што можеме да кажеме во овој дел? Така. Значи, благодарност до Радио Пела за можноста да ги презентираме овие сектори, односно профили кои што ги има во нашето училиште. Од оној дел од каде што јас идам, односно секторот земјоделство, ветеринарство и рибарство, односно земјоделско-ветеринарната струка, има повеќе профили во нашето училиште кои што се доста актуелни и со можноста учениците да работат како своји занимања, занаети, меѓутоа и со можноста да понатаму да го надоградат своето образование на високообразовните институции, односно факултетите. Тоа се неколку профили, три. Тоа е агротехничар,
и а исто така во истата истиот род спаѓа агротехничар за традиционално и органско производство, станува збор за дуална, како што кажа колешката, дуална паралелка, каде што учениците практичната настава изведуваат во компанији со големи број на практични часови, потоа техничар за фитомедицина и од оној дел од каде што јас потекнувам, техничар по ветеринарна медицина. Станува збор, како што кажат, за доста актуелни профили, кои што учениците преку теоријата, а најмногу и преку праксата, која што изведуваат во различни компанији со кои што долгогодишно сработуваме, можам да ги набројам, тоа се Институтот за тутун, Тутунскиот комбинат, Агроинвест, потоа помалите работодавци, како што се винаријата Сарика, земјоделските аптеки во градот, земјоделко, фиталија, а исто така и ветеринарните амбуланти, во каде што нашите ученици ја изведуваат практичната настава, како што се ветеринарната клиника во Прилеп, ветеринарната амбуланта Петленд, ветеринарната амбуланта Витовет и другите ветеринарни амбуланти кои што се наоѓаат во околината на нашиот град. Учениците можат практично да се надоградат во сите тие теоретски знаења, практично да се надополнат и да стекнат за агротехничарот сите оние можности кои што ги нуди полјоделското, стотарското, градинарското, свеќарското производство, сите тие вештини можат да ги надополнат, бидејќи во нашето училиште имаме и пластеник, значи имаме можност да одгледуваме различни расадни материјали, значи цвеќиња и така натаму. Меѓутоа тука е и стакленикот, тука е и мини фармата, ветеринарната амбуланта, каде што ние на почетокот, на почетните години практично ги оспасуваме, меѓутоа веќе од втора, трета и четврта година да можат да ги надоградат своите знаења на повисоко ниво во овие компании во кои што ги набројав. Техничарот по фитомедицина, еве, значи новина една е тоа што од 2025 година секоја земјоделска аптека мора да има вработен техничар по фитомедицина за да може да ја одржува својата дејност, а исто така и ветеринарните амбуланти кои што ги спомнав, вработуваат техничари по ветеринарна медицина, кои што како што кажав понатаму може да работат во тие амбуланти под надзор на доктор, да извршуваат прегледи на животни, да аплицираат соодветна терапија. Значи, доста често нашите ученици асистираат при различни оперативни зафати. Еве и можам да го спомнам над преварот од земјоделско-ветеринарната струка, каде што наша ученичка, ветеринар, им освои прва награда во шиење на кожа. На тие надпревари се изразуваат практичните вештини на учениците, не само на што теоретски, меѓутоа и практично го научиле и особено тука се и вештините во вешто возење на трактор во машка и во женска категорија, исто така и наша ученичка освои второ место на овие надпревари, надпреварите од препознавање на болести и штетници на растенијата, што се својствени за техничарот по фитомедицина, значи сите други вештини кои што нашите ученици имат можност, ние како професори, а исто така преку посетата во фирмите да ги совладаат и понатаму да ги практицираат. Госпомнав, значи станува збор за агротехничар и агротехничар за традиционално и органско производство е дуална паралелка, а другите се стандардни паралелки, меѓутоа е исто така, еве и за дуалните паралелки можеме да спомниме дека следува стипендија од Министерството за образование и наука во вредност од 3.500 денари, а исто така и за другите струки кои што односно профили кои што се во земјоделско ветеринарната струка, исто така следува стипендија од 3.500 денари. Така тоа е и тоа е еден поттик на учениците да значи девет оделенците да се запишат во стручните училишта
и буквално да бидат и наградени парично со нивниот упис. Јас предлагам да продолжиме и за другите струки. Ќе се навратиме во однос на надпреварите, признанијата кои што ги имате добиено, исто така и за учеството, може би, и во Erasmus Plus програмата, така што за тоа и ќе говориме повеќе и со ученичките. Предлагам, бидејќи на вистина е широка лепезата од струки и профили кои што училиштето располага, да кажеме информативно дел за градежно-геодетската струка, која што е атрактивна, секако и барана, струките и профилите се барани на пазарот на трудот, што е она најважно што треба да се каже за оваа струка и дали има потреба учениците кои што ќе се запишуваат во таа струка да имаат одредени предиспозиции со оглед на тоа што навистина е специфично знаењето со кое што би требало да располагаат пред да размислат да се запишат точно во тој дел. Во секторот градежништво и геодезија ова учебна година имаме два образовни профили или две квалификации. Тоа се геодетски техничар и архитектонски техничар. Значи, тука настанува мала забуна кај родителите од она што го видовме досега. Станува збор за една паралелка која е комбинирана со два профили. Значи, учениците одбираат еден од двата профили, или геодетски техничар, или архитектонски техничар. Дали тоа го прават при уписот или во текот на... При уписот не можат да одберат, значи на електронскиот систем нема можност за да одберат кој профил го сакаат учениците, таму ги дава двата профили. Меѓутоа, кога доаѓаат кај нас во училиште, за време на доставување на документацијата, тие ни нагласуваат за кој профил се одлучиле. Па понатаму ние ги внесуваме спрема тоа што го одбрале. Значи, токму заради тоа мислам дека е таа забуна кај родителите и кај децата, заради тоа што кога тие го отвораат системот, таму им ги дават двата профили заедно. Но не е така, учениците одбираат еден од двата профили. Бидејќи станува збор за дефицитарни струки, како што кажа колегата, и овдека Министерството за образование доделува стипендии на учениците кои ќе се запишат во овие профили по 3500 денари за 9 месеци во текот на годината како еден стимул учениците да се запишат. Станува збор за доста атрактивни и доста дефицитарни струки, значи може да кажеме дека на ниво на општина Прилеп моментално нема невработени ни геодети ни архитекти. Ето интересно. Да. Интересен податок да се знае, да знаат сите оние кои што се двоумат каде би го продолжили своето образование. Во однос на практичниот дел, да спомнеме... Во однос на практичниот дел, значи како и останатите струки, и ние располагаме со голем број на современи геодетски инструменти. Овие инструменти се користат за време на практичната настава која учениците ја имаат во склоп на наставата во училиштето, меѓутоа имаме соработка со сите геодетски компании во градот, со сите градежни компании, со одделението за катастар на недвижности, со архитектонски бироа, каде учениците преку предметот учење, преку работа кај работодавач се упатуваат на практично до усовршување. Значи, она што го учат во училиште, практично го вежбаме во училиште и одат во овие компании со кои соработуваме за да ги доусовршат вештините кои ги стекнале во училиштето. Одлично. Верувам дека интересот е голем, бидејќи рековме се барани занимања, а уште повеќе што еве следи период на уписи и оние кои што сакаат да го продолжат своето образование можат токму да изберат и таа струка и тие профили. Јас би предложила да преминеме на разговорот со ученичките, бидејќи малку тие како да... А ќе продолжиме понатаму и со останатиот дел од разговорот за останатите профили и струки. Очна оптика. Значи, Јована е прва година во Средното општинско училиште Орде Чопила. Зошто го избра овој смер, оваа насока или профил, како да кажам, веќе се многу изрази во однос на тоа, но зошто одбра очна оптика? Па, во очната оптика, прво да кажам дека не останал никој не вработен оптичар или оптометрист, а од друга страна имав желба баш за таа струка, баш за тој смер, и едноставно сите практични теоретски задачи и настави ме довлекува до тоа да се запишам јас тука. Така. Значи, оно што беше пресудно кај тебе при уписот минатата година беше дека во училиштето, во Средното општинско училиште Орде Чопела, ги има сите услови кои што се потребни за ти да прераснеш во професионалец кога ќе го завршиш училиштето. Да, училиштето е современо со нови машини, нови апарати, нови алати, и затоа ја сакам баш тука да се запишам. Каде се гледаш ти по завршувањето на
4-годишното образование, дали може би имаш можност по завршувањето на училиштето да отвориш своја собствена оптика или пак имаш намера да продолжиш на факултет? Па, искрено, јас би да продолжам на факултет поради тоа што нашиот смер ни дава можност да се запишеме на медицински факултет, но доколку не излези така, можеме да си отвориме наши собствени оптики или да се вработиме во некои од оптиките во градот, заради што е баран смерот и секогаш има пациенти што го бара тој доктор. Така. А одиш на феријална пракса? Да, имаме феријална пракса од 15 дена, каде што се изведува во некои од нашите оптики. Колку си задоволна или се уште... Сега почнуваме. Сега почнуваш. Да. Одлично. Андреја е трета година во медицинско-лабораторијски смер, односно санитарен техничар, рековме дека е многу долго името на овој смер, но ќе ни објасниш, Андреја, подетално, зошто токму овој профил образовен го одбра, кои беа твоите очекувања и колку си задоволна од она што го постигнуваш во училиштето со оглед на теоретскиот и на практичниот дел, дали доволно сметаш дека ги совладуваш тие техники кои што се потребни за да ги знаеш, каде се гледаш во иднина? Повак, јас уште од мали нозе се замислував како докторка, како сестра, сакав да боцкам и секогаш дома имав играчки за суигли, каде што можев дома да ги боцкам моите. И тоа беше идејата, т.е. желбата, за да се запишам јас на овој смер во прва година. Кога беше отворениот ден на нашето училиште, тогаш беше уште короната, не беше толку добар и голем како што е сега, изминативе 2 години. Но пак ме заинтересира тоа што има многу добро опремени лаборатории, каде што можеме ние да го надоградуваме нашето образование. И бев од претходните генерации, затоа што мојот смер е прва година. Ние сме прва генерација на нашиот смер во нашето училиште, но бев многу задоволна од останатите ученици кои го знаев, што беа поголеми од мене, за како е системот во нашето училиште. Затоа одлучив да се запишам во нашето училиште и сум презадоволна од сите професори, од докторите кои ни предаваат, од цела настава која имаме, затоа што е многу добра наставата и теоретски и практично, посебно практично. Интересно ние, можам да кажам, за сите 3 години, прва, втора и трета, за да одиме на пракса. Праксата извршуваме во лабораториите, во државните лаборатории во градот. Биохемиска лабораторија на болница, трансфузија на здравствениот дом и слично. Исто така имаме вежби, како што кажа професорката по хемија. Имаме вежби, тие вежби ги извршуваме во нашата лабораторија, т.е. во нашите 3 лаборатории, зависно од предметот кој го имаме. Можам да кажам дека сите професори кои ни предаваат се многу добро обучени и образовани, за да можат да ни го пренесат знаењето кои го имаат нас. И мислам дека имам доволно научено за тоа до трета година што требаше да го научам. Епак ќе дополнам дека сум презадоволна од нашиот смер и од нашето училиште. Значи, пред нас гледаме еден лекар. Па да. Одлично. Одлично, Андреја. Да продолжиме со останатите струки и профили, бидејќи рековме дека досега презентиравме 3, но исто така има уште 2 кои што се доста атрактивни, а понатаму ќе ја кажеме и за воннаставните активности, каде што можат и професорите, но и ученичките да кажат збор два. Двата останати сектори, всушност ни ги представија ученичките, преку нивното лично искуство, а тоа е секторот за лични услуги, каде што е ученик Јована, како техничар за очна оптика. Училиштето нуди запишување на 34 ученици во една паралелка. Мислам дека во она што како искуство го сподели со сите нас во етерот Јована, можам само да надополнам дека имаат работилница, кажа дека имаат и работат со апарати, опремени, она што требат како училиште, како образовна институција, теоретскиот дел и практичниот да бидат надополнити, што всушност е идејата на стручното образование.
И уште од секторот здравство и социјална заштита е нашата идна лекарка, представник Андреа, значи или попознато кај луѓето медицинска паралелка. Медицинската паралелка е медицинско-лабораториско-санитарен техничар и нашето училиште нуди запишување на 34 ученици во една паралелка, бидејќи е малку сродно со делот од хемиско-лабораториски техничар, како што кажа, делот лабораториите ги користиме и едните и другите, бидејќи во секој случај со поголем акцент секако тие се ставени кон медицината за сметка на хемиско-лабораториски, каде акцентот е ставен кон анализата, но во имаат и дури и некои предмети кои им се со исто име им се викаат, така да учениците во овој во оваа паралелка се образуваат како на училиште, така и во сите останати институции кои предходно ги напоменавте. Се разбира дека училиштето има склучено соработка не само во институциите кои се од државен сектор, но и со многу приватни лаборатории, во биохемиски лаборатории во градот. Посебно сме горди затоа што овој профил едно како профил воопшто го нема во Прилеп, како средно училиште. Замрене, колку што јас се сеќавам, пред едно добри 30-тина години и нашето училиште за прв пат го возобнови во изминатите, во пред 3 години. Андреа е првата генерација која в година ќе биде матурант од медицинската струка во нашето училиште, односно ќе биде медицинско-лабораториско-санитарен техничар. Јас би сакала во овој дел од разговорот да напоменеме дека училиштето навистина е многу активно, учествува во многу проекти. Ние сме биле дел од активностите кои што вие како училиште го имате заедно со одредени невладени организации, во партнерство со одредени средни училишта, во партнерство со одредени компании кои што биле присутни таму, а се со цел одредени активности, наставни, теоретски и практични, да можат што подобро да се обавуваат. Би сакала во тој дел да зборнеме повеќе во овој дел од разговорот, бидејќи навистина добро е да се знае, вие не сте само училиште кое што работи исклучиво настава и практичен дел, но е отворено за пошироката заедница, поучествувате и во одредени хуманитарни активности, имате своја музичка група, имате своја училишна заедница, навистина има што да се каже. Ајде да започнеме училишната заедница, бидејќи верувам дека ученичките може би се дел или се станат дел од таа училишна заедница. Што значи тоа? Дали сте задоволни од она што го има како активности? Што може да се направи уште повеќе за да бидете поактивни во тој училишен живот, во тие во наставни активности? Двете сме иначе во училишната заедница. Јас сум председател на училишната заедница во нашето училиште. Јас сум координатор на прва година. Искрено годинава направивме многу активности, сме многу задоволни заради што скоро се постигнавме што имавме замислено и сме задоволни од оваа година и од нашиот претседател. Нашата училишна заедница, тоест учениците во училишната заедница се стремиме за ученичко учество, поточно учениците да бидат прилично внесени колку и професорите во самите одлуки кои се донесуваат, се разбира што не засегаат нас учениците, со цел да имаме таа добра атмосфера во училиштето кога ќе одиме на часови. Вон настава правиме и различни активности во кои што можат да се вклучуваат сите ученици во нашето училиште. Имавме средношколска забава, имавме хуманитарни настани, имавме надпревар во табла. Се одржаа различни работилници и обуки кои што се за подобрување на меките вештини на учениците, за заштита на животната средина, за лична хигиена и други. Мислам дека ова заедница многу добро влијае на учениците затоа што имаат можност не само да седат и да учат, сепак во слободното време кој го имаат да не го користат залудно, да не седат на телефони дома, да не му е досадно, туку да дојдат и да се вклучат во нашата училишна заедница и заедно да правиме повеќе настани.
Секоја година има ново раководство на училишната заедница, секоја година се прават нови избори за председател, заменик председател и сите тела кои ги имаат. Се надевам дека в година, ако се кандидирам, јас ќе бидам пак, ако не, дека ќе има исто заангажиран председател и учениците ќе бидат, ќе сакаат да се приклучат во таа училишна заедница, за да продолжат со сите оние активности кои ги направивме оваа година. Така, да бидат креативни, дружелюбиви и да научат нешто од тоа. Во однос на Erasmus Plus проектите и соработката со компанији и невладени организации, рековме дека навистина имаше бројни активности, ние бевме дел, ги одбележавме тие активности, најде да посочиме што може учениците да очекуваат, каде би можеле да се вклучат и што училиштето има како визија во однос на овој дел. Информативен податок пред да каже колешката, што е многу битен, мислам, особено за учениците кои што идат од околните места. Превозот за учениците кои што ќе се запишат крајно се бесплатен, така да сите оние ученици кои што би се запишале имаат организиран бесплатен превоз, а исто така, бидејќи се на оѓаме во близина на ученичкиот дом, Орде Чопела, кој што го носи исто како нашето училиште името, превозот од подалечните места, исто така е бесплатно сместувањето, храната и така натаму, така да нашиот дом, кој што се наоѓа во близина на нашето училиште, ги возможува сите оние можности за учениците кои што доаѓаат од другите места. Еве, имаме ученици од Македонски Брод, од Каладарци, од Крушево и така натаму, значи може слободно да се сместат, што е многу битен податок, особено и за родителите, со тоа да се, да ги запознаеме. Значи, продолжуваме во однос на активностите ваши, бројни се, да ги барем да ги наброиме и да кажеме која е визијата на училиштето во однос на отворањето, како што велат учениците, кон средината и соработката со компанији, невладин сектор, институции и така натаму. Така, сигурно дека училиштето не е само училишната клуба и збиднувањата кои се случуваат во една училница. Училиштето, како нашето училиште, е поприлично активно во различни во наставни активности, проекти и така натаму. Би ги спомнала, еве, да почнеме од она што кај ние ми е попривлечно, а тоа се Erasmus проектите. Доаѓам од секторот хемија и технологија и би сакала да кажам дека во моментот имаме проект кој ни се вика циркуларна хемија во дигиталната ера. Станува збор за Erasmus проект во кој е насочен кон градење на професионален развој на учениците и наставниците. Значи, преку изработка на различни едукативни видеа или интересна хемија во домот, понатаму различни материјали кои ќе им бидат во корист на наставниците, но и секако на учениците, како инаку би се заинтересирале, ако не преку игра. Во моментот е сме дојдени до фаза да се изработува една едукативна игра онлайн, за која се надевам дека и вие ќе присуствувате, која ќе биде нашето, нашата промоција во овој сегмент од Erasmus проектот. Секако дека не е тука само се едно и единствено само Erasmus. Колегата ги кажа на преварите кои се во рамките на земјоделските училишта. Да напоменеме дека станува збор за државни надпревари. Значи, државни надпревари, чии освојување на места се вреднуваат и се наградуваат на локално, но и на државно ниво од страна на Министерството и од страна на локалната заедница. Така да, покрај земјоделските училишта кои се имаат голема традиција во учество на ваквите надпревари од земјоделски училишта, во втората струка, тоа е секторот хемија и технологија, учествува на државните надпревари на училиштата со хемиско-технолошка струка. Ако кај земјоделските училишта се вреднува знаењата, но и практичните вештини од рамките на струката од земјоделие, кај државните надпревари за хемиско-технолошката струка, исто така имаме различни дисциплини. Една нормално е знаењето на тест по хемија,
Понатаму имаме дисциплини во изработка на готов производ. Еве да кажам дека годинава готов производ на кој се натпреваруваа овие ученици кои освоија награди, се разбира, се изработка на еколошки сапун. Тоа го практицираат и учениците. Значи, тоа не им е новина, го практицираат учениците и во рамките на предмети кои ги имаме. Значи, во делот кога учиме нешто, да пример, сапонификација или дел од биохемијата, или од другите делови на хемијата, учениците сами изработуваат вакви сапони во рамките дури и на редовната настава. Така да ова и текако добро дојде, им дојде како искуство за државниот надпревар. Останати дисциплини во кои се надпреваруваат се експеримент по хемија, каде што имаме баш она компетенции и практични вештини во поглед на практицирањето на експерименталната работа. Значи, едно е теоријата, друго е кога треба да застанеш пред лабораторија и да ги покажеш тие вештини. И секако, се она што е актуелно, а тоа е заштита на животната средина и различни презентации. Тука не застануваме. Значи, во рамките на училиштето имавме еден многу добар проект, Nature Expedition. Станува збор за проект кој беше организиран од Сдруженијето за мотивација и развој на комуникација и диалог, но да накласиме дека во сопромош на Словачката амбасада во нашата држава, во нашето училиште беше завршниот настан, акцент се стави на предприемечките вештини кај учениците, на оно што е наше локално, а наше локално е мермерот, со изработка на мозаик од мермер. Понатаму наше локално се ендемични видови, како што е прилепскиот чистач од плетвар. Сето тоа надополнето со екстракција на различни етерични масла од зачински растенија. И на крајот, оно на што беше, е готов производ, а тоа е зачин чопела, брендиран, кој во рамките на овој проект се изработи. Е сега, училиштето има големо учество и на останати надпревари кои се поддржани не само од Министерство за образование, туку и од Министерство за животна средина и просторно планирање. Таков проект во кој нашето училиште е вклучено во мрежата на Глобе училишта е од едно добри 10-15 години е активно. Значи, имаме обучено веќе 10 наставници и низ овие од кои со гордост можам да кажам дека двајца од нашите наставници кои се вклучени во глобе програма, се и едукатори и обучувачи и секако дека тука е плеада на ученици кои во изминативе 10 години биле вклучени дали тоа во различни делови од оваа програма, дали тоа станува збор за насоки и активности кои се кон атмосферата, со делот од водата за хидрологија, педосфера за почва или фенологија за дрвата. Значи, тоа се мерења кои учениците ги мерат, во кои ги стекнуваат вештините, во кои се во корелација со одредени предмети и содржини кои ги учат по останатите предмети, но и не мора, можат да бидат слободно вклучени во рамките на училиштето. Отворениот ден на училиштето беше настан на кој присуствува и имаа можности да дојдат сите 9 одделенци, но исто така еден многу добар настан, ако кажеме дека здравието иде преку храната, е една нишка која не проткајува дури и да имаме еден меѓуетнички соживот. Тоа беше проект за меѓуетничко образование на училиштето со кој го организиравме. Мислам, завршен дел беше сега брзо пред 2-3 недели. А тоа се активности од меѓуетничко образование, меѓуетничка интеграција во образованието, како проект помеѓу нашето училиште и училиштето, средното училиште од Житоше. Заедно посетувавме различни културно-историски и верни споменици, и верски споменици, но и организиравме една традиционална
храна, активност која беше, кога видовме дека се може да биде добро спремано од рацете на учениците, но и од нивните родители, секако, со помош на нивните родители. Кога сме на крајот вака една мала, да поврзиме дека училиштето во рамките на активности програмирани од училиштето, тоа е наставна програма за стручните училишта од прва, втора, трета и четврта година. Во прва година нашето училиште организира наставна програма Светско наследство во рацете на младите. Тоа е наставна програма во која младите поблиску се запознаваат со културно-историските споменици. Се разбира во светско ниво, а знаеме и можеме да се пофалиме ние во нашата држава дека ги имаме и то како, поприлично многу. Еве, како еден од наставниците која реализира ова учебна година, сакам да кажам дека задоволството кое го има учениците преку различни организирани активности и научни екскурзии, така да ги кажеме, во текот на оваа учебна година, Јована беше еден од членовите кои верно не следеше секој од организираните екскурзии, значи ги посетивме да видат учениците и да разберат колку многу сме богати. Да. Богати сме со споменици, богати сме со историја. Проткаена низ различни верски објекти од христијанството, од исламот, сите заедно ги посетувавме. Тоа беше во рамките, сето беше во рамките на она што се вика наставна програма и активности кои ги реализиравме, за да на крај учениците изработат проекти и нормално си добијат соодветни оценки кај наставниците кои се одговорни за ова наставна програма. Значи, имате многу што да кажете, имате многу со што да се пофалите, но јас сега на крајот од разговорот ќе кажам дека редно е овие ученици, овие деца преку младинската, односно ученичката заедница да се вклучат за презентација во текот на годината на сите тие активности на училиштето, затоа што е малку време за да се каже што се Средното општинско училиште Орде Чопела прави и низ наставните и низ практичните делови, но секако надпреварите, исто така учеството во овие проекти кои што ги имате заеднички, останува, значи, зборот е даден, вие две сте учесници во таа младинска мисија која што би ја започнале веќе од септември. Јас ви благодарам за гостувањето во емисијата програма Радио што се гледа. На крајот останува да ги подсетиме учениците и нивните родители кои што треба да одберат каде ќе се запишат, каде ќе го продолжат своето средно образование, тоа да го направат едно во една од струките и профилите кои што ги имате вие на располагање, бидејќи на вистина има одлични услови за теоретска и за практична настава, има широка лепеза на профили и струки, но секако и можност за дружење и на некој начин забава во наставните активности. Ви благодарам, сигурно нешто испуштивне, но се она што се однесува до податоци, информирање конкретно за уписите, учениците и родителите може да проверат на вашата веб страна и на вашиот Facebook профил, каде што точно ќе се знае кои документи се потребни, од кога започнува уписот, а она што јас ќе го напоменам е дека вие ќе им помогнете на родителите и учениците да дојдат во училиштето и да ги добијат сите тие документи, односно да ги поднесат тие документи кои што и годинава се на електронски начин. Добре, да. Ви благодарам уште еднаш. Значи да се гледаме почесто и во студиото на Радио Пела и за презентација на сите ваши активности што ги имате како училиште. Благодариме.